Дерби утакмица, прво коло, многу значајно за нас да тргнеме со победа. Нашите амбиции се освојување на првото место. Се надевам дека утре ќе ги израдваме нашите навивачи чкембари, дека ќе покажеме дека имаме квалитет и дека сме спремни за да победиме. На почетокот на овој разговор би сакал прво да ги поздравам нашите верни симпатизери кои што стално се со Пелистер. А после напорна 45 дена работа во припремен период, почнувајќи од 28 јуни до ден денешен, мислам дека екипата максимално спремна влегува во првенството. Она што е главна цел на Пелистер, тој во ниеден момент нема да отстапиме од таа наша цел, а тоа е влегување по висок ранг. Значи, остварување на таа цел почнува веќе од првиот натпревар кој што го играме во Струмица. Како тренер, секој пат ќе гледам да направиме припрема за секој натпревар, бидејќи секој натпревар е посебен, меѓутоа целта е иста, да мора да се освојуваат бодови. Затоа ќе одиме од натпревар во натпревар, се надевам на повеќе бодови кои што ќе значат можеби едно добро салдо на зимскиот период, за да можеме да одиме во повисок ранг. Прв натпревар нареден со Беласица. Беласица еден клуб со традиција, меѓутоа Пелистер има своја цел, без разлика со кого ќе игра, ќе игра на победа, ќе игра на освојување три бода. Нормално, ниеден натпревар не е лесен, меѓутоа, доколку моите играчи го дадат максимумот, не се сомневам дека можеме да направиме таков резултат и да одиме да почнеме првенството со победа. Па добро, конечно дојде и тој ден кај што ќе започне првенство, кое со нетрпение го очекувавме. Сите ги знаеме нашите амбиции, а тоа се влез во прва лига. Конечно да вратиме Пелистер онам каде што му е местото. Ланската сезона не успеавме во тоа, меѓутоа напорно работевме овие 40 дена подготовки. Мислам дека сме максимално спремни за новите предизвици во новата сезона. Очекувам еден тврд натпревар во Струмица. Прошла сезона поминавме тешко таму. Меѓутоа, сигурен сум во оваа екипа, и тие 11 мина и тие што ќе влезат, што ќе истрчаат на утрешниот натпревар во Струмица, ќе дадат максимум и ќе успееме да освоиме три бода. Се надам дека нашата најверна навивачка група Чкембари ќе дојдат во што поголем број таму, да не бодрат. Знаеме колку ни значи нивната поддршка и се надам дека на крајот од натпреварот ќе успееме да се радуваме заедно со три бода.